Откако вчераш ни го врати претседателот Иванов во минатото со помош на нашата временска машина, во архивите на нашата редакција од нигде и никаде се појави ВХС лента од непознато потекло, со личниот потпис на претседателот Иванов. За прв пат во живо ќе ја погледнеме и ние заедно со вас. Одлука со која се извршува општ прекин на сите постапки меѓу политичарите и нивните соработници или поддржувачи од спротивставените страни. Таквата одлука ја донесов и ја потпишав денес. И стојам зад неа. Донесов одлука за поништување на одлуките за помилување, ослободување од гонење без спроведување на постапка за сите политички експонирани лица или вкупно 22. Претседателот Иванов ги поништи аболициите за сите 56 лица.